Премиерот Ковачевски со едното око гледа непотизам во македонска навигација за председателот на синдикатот, а вработените роднини на половина функционери на ДУИ и неговата влада не може да ги види. Обвинува пратеникот на ВМРО ДПМН Антонио Милошовски, кој упатува на селективноста на премиерот во врска со семејните стебла во оваа институција. Сметам дека премиерот Ковачевски е дволичен, збори за фамилиаризација на МНФ, а не ги гледа фамилиарните врски кои што тој како премиер им ги дозволил на ДУИ бидејќи СДСМ е почината партија. Имено, сестрата на министерот за надворешни работи Бујар Османи, снаата на вице-премиерот Артан Груби и внукот на министерот за земјоделие Љупчо Николовски се вработени во контролата на летање. По упадот во контролната кула, премиерот Димитар Ковачевски веќе обелодени дека оваа институција се претворила во семена фирма, каде се вработувале роднини и до трето колено. Ни воопшто не ги спомна вработените роднини на функционерите од ДУИ и СДСМ. Таа фирма е станата како семејна фирма, бидејќи кога ќе погледнете имат до трето колено запослувани, вие кој ќе земете председател на синдикат, татко му работел таму, он работи, брат му работи таму. На крај тие станале како семејство во кое што имаат конфликти кои што обично се случуваат по дома кај луѓе, ме разбирате? Не знам, че внукија 25 години е контролор на летење, така да... Меѓу вработените во македонска навигација има и роднини на други функционери и политичари. Таму се и снаата и синот на поранешниот пратеник од ДУИ Ејуп Алими, внукот на советникот на директорот во МНФ Беким Назири, кој сега е осомничен за упадот во контролата на летање, а вработен е и внук на заменик министерот за внатрешни работи Назим Буши. Роднините на Николовски на Назири се вработени како помошници контролори, а во оперативниот дел работи и сестрата на министерот Османи. Останатите роднини работат во администрацијата на МНФ. Упадот во македонска навигација кој се случи пред 10 дена, освен што го отвори прашањето за безбедноста на македонското небо, ја отвори пандорината кутија за непотизам во институцијата, која има двојно повисоки плати од цела државна и јавна администрација. Според информациите што се обелоденети во јавноста, со години се вработуваат роднини на високи политички функционери од владеачката коалиција.